И тоа ќе ми го дозволи публиката и ќе ми го прости, и ќе ми го истолерира, меѓутоа секогаш, нели, свештеничкото благородништво би требало да биде поради тоа што живее по одредени канони, би требало да биде поконзервативно од световното благородништво. Меѓутоа, тој во доменот на уметноста се покажува како еден мултиавангарден карактер, значи како една мултиавангардна индивидуа, бидејќи бил предводник на едно ателје во кое што сликарите имале апсолутна слобода да се изразуваат во контекст на својот ликовен ракопис. Значи, тој титулирал неколку монументи, се вика Јован, а познат е во историјата на уметноста како џакон и референдар Јован. Значи, тој бил по професија џакон, што е, да речеме, во таа црковна хиерархија во долната половина. Меѓутоа бил референдар, што значи секретар на Охридската архиепископија со таа втор човек после архиепископот, значи во, да речеме, во тој хиерархиски медиум на црковната институција бил доста високо во својата професионална позиција, меѓутоа во исто време е автор и на фреско живопис и на икони, кои што покажуваат апсолутно автентичен стилски приод. Значи, тој не се базира врз каноните, врз конзервативните решенија, туку гради еден ликовен ракопис, јас го нареков идиолект, бидејќи таков не постои, особено во крајот на 13-тиот век, кога доаѓа до, нели, превривање на стилските правци и до раѓање на некои поконзервативни и некои попрогресивни. Така што џаконот и референдар Јован, јас би го предложила и би го прогласила за личност пар екселанс во македонската средновековна култура од 13-тиот век. Кога сме веќе кај средновековието, во последно време е актуелен цар Душан. Имаше многу контраверзии околу постојањето на неговиот споменик. Како е вашето мислење во поглед на ова прашање? Јас прво ќе се насмеам, бидејќи контраверзите не ги разбирам. Колку и да сакам да ги разберам, не можам да ги разберам. Чи нивното постоење веројатно е оправдано од некои идеолошки политички причини. Меѓутоа морам да кажам дека цар Душан е актуелен не само во последно време, туку тој е актуелен како еден од најголемите владетели на Балканскиот полуостров во средновековниот период. Значи, територијата на Македонија, тој ја има освоено во својата, нели, пенетрација кон југот, и таа е вклучена во рамките на Српското царство, и тој е крунисан во Скопје. Значи, крунисан е на 26 април 1346 година за цар на македонците, србите, грците и останатите, да не ги набројуваме, така, народи, кои што се вклучени во таа голема средновековна империја. Така што, местото на цар Душан во историјата, мислам дека е веќе евалуирано, не му треба ревалоризација, бидејќи сите знаеме кој е Душан и колку многу направил, оно што, од мој аспект е поинтересно, за развојот на уметничките текови, и од аспект на колку моќен ктитор бил тој, се разбира и неговото семејство, и што се оставил како ктитор, значи како донатор на територијата на Македонија. Значи, ако мислите на контраверзата во однос на неговата ситуација денешна, во рамките на оној проект кој што сам по себе стана контраверзан, исто така не знам од кои причини, тој припаѓа во рамките на проектот кој што на тој мост треба да ги представи главните стожери, така, на, да речеме, условно кажано, македонската цивилизација или подобро цивилизацијата што се развивала на територијата на Македонијата во антиката, средниот век и подоцна, бидејќи тој е крунисан тука. Значи, крунисан е во градот, кој што, еве, сега се сети да му посвети еден репрезентативен споменик. Споменикот, ако ме прашуваат од естетски причини, одлично конципиран. Значи, тој има позитивни од мене оцени во однос на костимографијата, во однос на она како треба да се представи еден монарх, сега да не кажам еден император. И мислам дека контраверзите ги направија луѓе кои што не се соодветни да прават контраверзи што се поврзани со македонската средновековна историја. Да не ги навредам, нели, бидејќи претпоставувам дека тоа беше повеќе од незнаење отколку од некаква лоша интенција. Значи, тоа се луѓе кои што веројатно не го знаеле овој податок. И затоа еве сега јас на сите им објаснив дека цар Душан припаѓа тука не од други причини, туку затоа што е крунисан во Скопје и затоа што Скопје го прогласил за главен град на својата голема империја, во која што тој на прво место ги спомнува македонците пред сите други народи што биле конституенти на тоа царство. Познати сте и по вашата огромна меѓународна соработка со институции низ целиот свет. Како се прифатени истражувањата и предавањата на македонските научници надвор и за возврат? Дали Македонија може да им го понуди истото? Односно, дали често доаѓаат странски професори кај нас? Значи, вака, јас само што пред неколку дена аранжирав, односно изменаџирав подпишување на договор меѓу Филозофскиот факултет и Факултетот за хуманистички дисциплини од Оксфорд.
за размена на професорски кадар. Значи, првиот професор од Оксфорд што ќе дојде тука е Филип Нивонер, тој е еден многу респектиран оксфордски професор со германско потекло. Јас ќе бидам првата од овде што ќе оди таму и што ќе држи курс за Македонија палеохристијана или за ранохристијанската култура во Македонија. И сега во однос на, значи без преценување, во однос на оној прв дел од прашањето, во однос на тоа како се прифатени македонските предавачи, можам да ви кажам дека тие добиваат само комплименти, бидејќи нив ги краси едно големо енциклопедиско знаење, нели, како и секој професор. Меѓутоа, кога ќе ги споредам методолошките природи на моите колеги од Оксфорд и, да речеме, на нашите концепти наставни, кои што ние им ги нудиме на студентите, а се разбира и на сега веќе и на странските студенти, постои голема разлика во динамиката, енергијата и темпераментот. Значи, нивните предавања се апсолутно дизајнирани по сите светски стандарди, меѓутоа мислам дека им фали малку духовитост и малку една фабуларна нота, која што не значи дигресија, туку значи анимирање на студентот во смисла на задржување на неговата концентрација до крајот на предавањето. Нашите професори немаат никаков проблем со тоа, значи македонскиот темперамент кој што е нели пола балкански, пола медитерански, значи балканскиот чисто да не заборавиме на кое тло стоиме, така, значи цврсто да стоиме, во смисла податоците што ги даваме да бидат евалуирани, валоризирани и слично. Медитеранскиот темперамент секогаш не тера да трчаме наспротив ветрот, така. И да речеме, да водиме сметка исто толку за анимацијата на студентите кои што секогаш сака да слушнат нешто возбудливо, бидејќи јас се сеќавам на моите студентски денови. Значи јас го памтев она што ми беше возбудливо, тоа што ми беше помалку возбудливо го става во некоја категорија ќе ти обрна внимание подоцна, тоа што ми беше досадно никош не го научив. Од тие причини во мојата, да речеме вака, академска референца имам некои празнини. Се разбира, тие не се однесуваат сега на мојата професија, но во времето на мојата младост постоја предмети што беа by default досадни, сега да не ги споменувам, тие фала Богу веќе не постојат и затоа мислам дека археологијата и историјата на уметноста, кои што се благородни дисциплини, не смеат да бидат досадни, монотони, значи не смеат предавањата да бидат екс катедра и затоа мислам дека ние сме високо евалуирани како енергични, темпераментни, понекогаш нервозни личности, што своите предавања ги прават интересни за сите. Низ вашите очи поминале многу генерации на студенти. Дали според вас Македонија има добар помладок на археолози и историчари на уметност? Секогаш имала, сега има малку повеќе отколку што имала порано, но проблемот не е во студентите, проблемот е во условите и можностите што им се нудат. Бидејќи, за да бидете добар студент, ви требаат два колосека, значи или два елемента кои што мора да ги исполните. Првиот е да бидете сериозни, дисциплинирани, трудолюбиви, така натаму исполнителни. Вториот е да имате мотив што ќе ве води кон целта. Значи, да дипломирате, да магистрирате, да докторирате. Сега зборувам за сите степени. А тој мотив е некаква можност или некаква визија што некој ви ја пружа како задоволување, значи како сатисфакција на трудот и енергијата што вие сте го вложиле. Ние денес сме сведоци на отварањето на нови институции, кои што, да речеме, на некој начин се грижат за нашите млади кадри, па јас пред моето новогодишно патување слушнам дека се отвараат голем број конкурси, значи конкурсни активности во голем број институции, ги поттикнав, значи ги поддржав моите студенти да конкурираат таму. Јас се надевам дека тие конкурси ќе резултираат со примање на добар кадар, бидејќи ако направите репрезентативен археолошки музеј, а не примете добар кадар, тоа ќе остане само на тоа ниво, значи на една визуелна експресија која што понатаму не е одржлива. Вашата академска кариера е подеднакво посветена и на просветлувањето млади умови и научно-истражувачка работа. Иако е неправедна, сепак ќе ве прашаме, која ви е подрага? Подрага ми е научната. Бидејќи не, веднаш ќе ви објаснам. Во неа вложувам повеќе енергија, повеќе мотивација, повеќе. Меѓутоа, како поминува времето, гледам дека поисплатлива, значи во една спиритуална смисла е академската, односно едуцирањето, форматирањето на млади кадри, бидејќи во успешните млади кадри јас потоа се огледувам, односно нивниот успех е уствари рефлексија на мојот успех. И на тој начин знам дали правам добра кариера, а првењето добра кариера за мене по дефолт е
едуцирање на една млада генерација која што ќе го носи печатот на мојата академска и научничка кариера на начин на кој што таа ќе определи.